Повод за денешната пресконференција е нов скандал во режија на ВМРО-ДПМНЕ. Објавуваме нови ексклузивни информации за спорот со ТАРПС. Оваа австралијска фирма во два одвоени процеси пред комерцијалниот суд во Лондон ги тужи владата, Министерството за транспорт и врски, јавното предпријатие Македонска радиотелевизија и јавното предпријатие Македонска радиодифузија за испорачани сателитски услуги. Најновиот доказ, кој што денес ќе ви го презентираме, зборува за нови, сериозни сомнежи за прекршување на законите, исклучување на штетни договори од страна на владата преку Министерството за транспорт и врски. Според информациите со кои располагаме, Министерството на име адвокатски услуги ќе плати двојно повеќе отколку висината на побарувањето за кое е поднесена тужба од страна на австралијски ТАРПС. Имено, Министерството за транспорт и врски на 22 февруари 2011 година склучило тригодишен договор со адвокатската фирма Херберт и Смит за застапување пред комерцијалниот суд во Лондон во вкупна вредност од 1 милион евра. Милијана Киевски цела година овој договор не го доставил до Бирото за јавни набавки, иако имал законска обврска, тоа да го стори во рок од само 30 дена. Оваа обврска Милијана Киевски имал согласно член 55 од Закон за јавни набавки. Може би, огромните суми за кои станува збор се причината зошто Милијана Киевски договорот го чувал далеко од очите на јавност. Документацијата до која дојде СДСМ покажува дека адвокатската фирма Херберт Смит само до 27 април 2012 година фактурирала услуги во висина од речиси 2 милиони евра. А до крајот на судскиот спор, оваа фирма побарува од Министерството за транспорт и врски уште најмалку нови 1,7 милиони евра. Со ова, побарувањето на адвокатските услуги досега е вкупно 3,7 милиони евра. Или, замислете за спор вреден 1,1 милион евра, Милијана Киевски само за адвокатски услуги ќе плати 3,7 милиони евра. Притоа, спорот не е завршен и ако владата го изгуби, граѓаните ќе ја платат и штетата, и каматите, и адвокатските услуги. Со други зборови, дупло голо. Граѓаните ги заслужуваат одговорите на следните прашања. Која е логиката за адвокатски услуги да ризикуваш двојно повеќе средства од вредноста на побарувањето во спорот? Зошто договорот со Херберт Смит е доставен до Бирото за јавни набавки дури една година подоцна и кој ќе ја понесе одговорноста за ваквото недомакинско работење?